Сончево но со утринска температура и до минус 8 во Струмица. Слично време не очекува и за време на викендот вилата од Управата за хидрометеоролошки работи. Во југоисточниот регион, времето ќе биде исто така сончево, со зголемување на облачноста во попладнивните часови. Утринава во Струмица минималната температура беше само минус 8 степени, а во 11 часот температурата се искачи до минус 1 степен. Времето сепак во котлината на југоистокот е сончево, ќе има во попладневните часови мало зголемување на облачноста. Ветерот денеска на југоистокот, а и претежно низ републиката, ќе биде јужен и со слаби интензитет. Температурите денеска во интервал од 2 до 9 степени, а во Струмица температурата до 6 степени. Во текот на ноќта малку ќе се зголеми облачноста, а утре ќе преовладува сончево време со мала до умерена облачност и ќе имаме јужен ветер. Утринските температури ќе малку ќе се покачат на југоистокот од републиката, а особено позначително ќе бидат покачени во западните делови од земјата. Со слабиот ветер од југозападен правец и дневната температура малку ќе биде повисока. Во деновиве утрешниот и следните ќе имаме и услови за појава на утринска магла, а температурите наутро ќе бидат по покачување, па веќе од недела ќе имаме позитивни утрински температури. Услови за врнеж ќе имаме од понеделник со слаб до умерен интензитет. И овие врнежи поради повисоките температури ќе бидат од утрешниот. Во следните денови од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат на некои места од југоисточниот регион и појава на магла, а од недела позитивни утрински температури.